Двајцата кандидати за градоначалници на Општина Виница денеска го подпишаа кодексот за фери демократски избори. Председателот на Општинската изборна комисија Виница, Методија Кирилов, посочи дека кандидатите го подпишаа кодексот согласно здравствените протоколи. Во трката за градоначалник на Општина Виница со мандат до октомври 2025 година влегуваат Ивица Димитров од СДСМ и Миле Петков од ВМРО ДПМНЕ. Кандидатите ветија дека кампањата ќе биде фер и демократска, а своите програми пред граѓаните ќе ги представуваат преку медиумите, односно телевизиите, радиостаниците, веб-порталите, билборди и ќе ги користат и социјалните мрежи. Кодексот за фер и демократски избори денеска го подпишаа и учесниците на локалните избори за градоначалник на Чешиново Облешево, каде во трка се тројца кандидати, како и за советници. По подпишувањето, учесниците ја потврдија својата заложба за фер избори, на кој всушност ги обврзува кодексот. Денес го подпишувме кодексот за фер и демократски избори. Јас и посакувам и на моите против кандидати, Дарко Стефанов и Далибор Ангелов, да имаме фер и демократска кампања. Нека победе најдобрио, нека му е со среќа, народ одлучува за кој треба да го даде својот глас. Денеска го подпишавме кодексот за фери демократски избори и сакам да ја препорачам на граѓаните да излезат се по-масовно и да го дадат гласот за најдобриот кандидат. Очекувам од сите кандидати, без разлика од која партиска или политичка провиненција доаѓаат, да покажат една конструктивност на едно високо ниво, се со цел да целиот избирачки процес помине во една фер, демократска и мирна атмосфера, за да на граѓаните ја оставиме една јасна слика, за да можат сами да оценат кој во наредниот период ќе ги води, ќе ги представува и нормално со својата работа ќе допринесе за да нашата општина биде едно подобро место за живење. Во Општина Зрновци терминот на подпишување на кодексот за фери демократски избори е договорен за во 18 часот. Во оваа општина во трка за градоначалничката функција се двајца кандидати од двата најголеми политички блок, Борчо Коцев од ВМРО ДПМНЕ и Виктор Ангелов од СДСМ.